денеска во 16:30. А ние продолжуваме да го сецкаме лукот. Сецкај, ајде. Јас да сецкам? Е, па рече дека ќе помагаш. Започнува нова надпреварувачка недела. Види го стрвен. Не. А, добро, јас мислам ќе јадеш. Во која својот дом и своето срце за вас. Не идам на екскурзии со пензионери, ме нервираат. Морам да кажам дека мене ми изгледате исто, како и пред неколку години, така и сега. Значи и тога стара сум била. Ќе го отворат нови вип личности. Ова е надпреварувач број 1. Кога ќе правеше шприцер, ќе стави вино и ќе ја стави киселата вода газирана, јако газирана. И толку на брзина ја креваше чашата, сакала му стаките овде да му се испрскаат од киселата вода и него после тоа не било шприцер. Се гледаме во 16:30.